Добър ден, драги ученици! Добре дойдохте во е-училницата по предметот Граѓанско образование за 9-то отделение. Јас сум наставничка Јованка Ангелковска од Основното училиште Кочо Рацин од Охрид. Наставна единица која што е предвидена за оваа е-училница е социјална одговорност и ова е вториот час или вториот дел од оваа наставна единица. Целите кои што се предвидени се следни. Ученикот да разбира потребата од социјалната одговорност и да посочува примери на социјална одговорност. За почеток, довршија реченицата. Социјална одговорност е кога? Например, социјална одговорност е кога преземаш одговорност за своите постапки или пак социјална одговорност е кога водиш грижа твоите постапки да не влијаат лошо врз другите. Социјалната одговорност може да се однесува на едноставно водење грижа за работите во домот или пак во училиштето, на преземање конкретни акции за подобрување на одредени состојби преку помагање во заедницата, волонтирање, подигнување на свеста за одредени проблеми во заедницата и слично. Да се биде социјално одговорен значи и да се осудуваат негативните постапки кои ги гледаме кај другите, како например загадување на животната средиња, мамење, насилно однесување и слично. Сега размисли кои од одговорностите ги имаш во однос на одговорности кон другарите, потоа одговорности кон семејството, кои одговорности ги имаш кон училиштето и кои одговорности ги имаш кон заедницата. Како примери можеме да ги посочиме следните. Одговорности кон другарите, да помагам при решавање на математичка задача ако има потреба, или пак да се однесувам добро со соучениците. Како примери за одговорности кон семејството може да бидат следните. Да придонесам за одржување на хигиената во домот, добар и коректен однос со родителите. Како одговорности кон училиштето, можеме да ги наведеме следните примери. Да бидам редовен и точен на час и разумно трошење на електричната енергија и водата. Како одговорности кон заедницата, за примери можат да послужат одржување на чистата средина или пак учество во собирање средства за хуманитарни цели. Размисли кои од напишаните одговорности се дел од социјална одговорност. Некои од наведените активности можеме да ги правиме сами и да постигнеме задоволителни резултати, но за добар дел, особено оние кои се однесуваат на училиштето и заедницата, потребно е сите да се придржуваат кон наведените одговорности. Ако, например, само две деца во училиштето се грижат за одржување на чистата средина, училиштето нема да биде чисто. Ако само едно дете организира хуманитарни активности, а никој друг не учествува, активностите нема да бидат успешни и да постигнат целта. Поради тоа, луѓето се здружуваат во групи кои заеднички делуваат во насока на поттикнување и практикување социјално одговорни активности. Граѓанските институции и организации имат обврска да действуваат во полза на општеството во целост. Оваа одговорност може да биде пасивна, што значи избегнувајќи ангажирање во активности кои се штетни за општеството, или пак активна, преку вршење на активности кои директно ги унапредуваат општествените цели. И учениците имаат свои одговорности во семејството, училиштето и заедницата. Тие може да бидат активни и да се ангажираат не само за нивна лична корист, туку и за унапредување на училишната клима и за добри односи на сите ученици. Секој поединец има одговорност да действува на начин кој е корисен за општеството, а не само за поединецот. Така, например, можеме да кажеме доколку акцијата или одлуката која што предизвикува штета за општеството или за животната средина, таа се смета за социјална неодговорност. Наспроти социјалната неодговорност, постои социјална одговорност која што представува акција која е корисна за општеството или животната средина. Социјалната одговорност треба да биде дел во сите дневни активности, особено оние кои ќе влијаат врз други лица или пак општеството во целина.
Сега определи самиот или самата дали си одговорна личност со одговарање на следните прашања, односно тврдења, со да или не, самите определите колку сте одговорни личности. Ова се тврдења за лична одговорност. Го правам оно што треба да се направи. Другите можат да сметаат на мене. Никогаш не барам оправдување и не ги обвинувам другите за моето однесување. И секогаш го исполнувам она што сум го ветил или ветила. Во наредната табела се представени тврдења за социјалната одговорност, а ви одговорите дали тоа е за вас да или не. Се трудам да бидам од полза за другите. Волонтирам во моето училиште и општина. Учествувам во активности кои помагаат на заедницата. Правам оно што можам за да ја зачувам околината. Од овие одговори самите определувате дали сте одговорна личност и кон себе и кон другите. Јас препорачувам дека сите треба да се трудиме да бидеме одговорни како за себе, така и за останатите.